Токму во ризовите полиња, таму каде што се сее, одгледува и жнее оризот, се одржа завршната манифестација на ладеновите на кочанскиот ориз, на која општина Кочани го презентираше традиционалното производство на културата, по која градот е препознатлив на Балканот и пошироко. Мојанчани беа непосредните домакини кои ги угостија фолклорните ансамбли, посетители од општината и регионот, како и министерот за земјоделие Михаил Цветков, придружуван од градоначалникот Ратко Димитровски. Многу ми е драго што површините кои што ова година се засејани некаде на 4600 хектари, во однос на 2008 година практично дупло се зголемени, и секако дека цел на нашето министерство, односно на владата на Република Македонија, да овие површини во наредните 10 години ги дотераме на она што беше некогаш кочанскиот ориз, се засејуваше негде 8 до 9000 хектари. Посебно сакам да кажам за ова година дека, имајќи во предвид дека во почетокот во зимските периоди врнежите беа многу мали, односно браната Халиманци беше празна и беше во прашање дали ќе има засејување на ориз, односно површините беа редуцирани, но секако знаете дека ова година беше многу врнежлива, браните се наполнија и бојазноста беше дали оризот ќе успее да созре. И драго ми е што еве слушам од оризопроизводителите дека родот е одличен, квалитетот е добар, како што реков, површините се големи. Се надевам дека и бидејќи имаме добар квалитет, добар род и пазарот нема да биде проблем, односно ќе бидеме конкурентни. Кочани по 23-ти пат ја организира ова традиционална традиционален начин на представување на оризот, една манифестација која што е и економска, и културна, и научна, и дека со таа манифестација ние вршиме промоција на нашиот основен артикл во Кочани, белото злато, тоа е оризот. Јас и во оваа прилика сакам да кажам дека локалната самоуправа, владата на Република Македонија, министерствата, сите заедно се трудиме да постигнеме што е можно подобри, поголеми површини под ориз, сите заедно да учиниме напори да оризот биде што поквалитетен, да се со воведување на нови сорти и нови мерки во обработката на оризот, така да се грижиме да нашиот земјоделец, нашиот производител на ориз има што поголеми количини, што поквалитетни количини и едноставно да створиме подобри услови за живеење на нашиот земјоделец. Оваа традиција ќе ја чуваме и понатаму, и Кочани ќе биде и понатаму препознатливо, како што е на нас познато по производството на ориз, и понатаму ќе биде познато по ова наше бело злато. Првата ракатка од првиот сноп го ожна овогодишната жетварска убавица Јулија Крстева, која ја следеа Симона Георгијава и Виолета Димитрова, прва и втора придружничка. Тие посакаа жетварите да имаат сончево време и добра жетва, за да ги наполнат амбарите. Ово е нешто за Кочани и Кочанска општина, нешто најдобро, најсвечено. И овај ден треба да биде во историјата и да се запамти, и младите генерации да продолжат оваа иста работа. Приемо беше добар, народ имаше посетители доста, сега нека бидат живи и здрави. Колку се задоволни, толку до годин ќе биде поварно. Додека траеше зажнејувањето, беше принесен жетварскиот тручек, а автентичната атмосфера ја создаваа жетварите кои во народни носи и со срп во рака пеа жетварски песни. Откако нивата беше ожнејана, сноповите се однесува на гумното каде со коњ се изврши вршитбата. На распејаните жетвари им се придружи популарниот Миле Кузмановски, кој одржа концерт на кој ги исполни своите најпознати хитови како и многу други македонски песни. It ain't some cup.